Рече се сите политички партии се изјасниле за одстранување од уставот на 20% за албанците, но ниједна не презема конкретен чекор. ТВ-21 ги праша албанските партии дали некоја од нив ќе преземе иницијатива за организирање средба и да се види дали ги има 2/3 од потребните гласови за уставни измени. ДУИ и Алијанса за албанците не одговорија. Подпредседателот на движење Бесар Јанит Ходжа рече дека се подготвени за преземање таква иницијатива, но откако ќе ги форматизираат извршните органи на партијата. Еден од првите чекори што можеме да ги преземеме е да ги свикаме сите албански политички партии за да ги унифицираме ставот околу прашањата кои ни се заеднички приоритети во правец на унапредување на правата на албанците во Република Северна Македонија. Откако ќе имаме унифициран став како албански политички фактор во земјава, ќе биде полесно да се разговара со македонските политички партии. Според Алтернатива, не е важно кој ќе иницира средба. Туку велат дека како партија, уште од формирањето биле со став дека албанците не треба да се третираат како процент. Што се однесува до можноста за средба на која ќе се дебатира на таа тема, не мислиме дека најважното прашање е кој кани и кој ја почнува таа иницијатива. Туку поважно е подготвеноста на политичките субјекти за дискусија на таа тема и други теми, кои се однесуваат на уставните измени. Како и да е, доколку предходно се договориме, зашто треба да работиме сите? Самата покана станува техничко прашање. За одстранувањето на 20% има подготвеност и кај македонските партии. Лидерот на СДСМ Димитар Ковачевски пред неколку дена рече дека има основа за отворање на уставот. Од друга страна, лидерот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицкоски, е на мислење дека освен укинувањето на 20% од уставот, треба да се укинат и Бадентер и Балансерот. Но дали им одговара на албанците укинувањето на Бадентерот и Балансерот? Според аналитичарот Алберт Муслију, Бадентерот како форма на носење одлуки не може да се укине бидејќи се менува концептот, а механизмот на балансерот може да се укине доколку има праведна и соодветна застапеност во институциите. Не се хеќе балансерот комбинуат ме политика јо дискриминуусе, еден ме политика ма транспарентет функцимите да авансимите на институционе штетноре, он нука шов си контестуусе, të tërhiqet balanceri. Aspiratat kolektive për të drejtat kolektive jënë pjesë kushtetuse në Maqedoni, edhe balanceri e pa mundëson shumicën që të dëmtoj pakicën. Nuk besoj se ato mund ndërlidhen, mund tjenë pak ma specifike për cilat sfera vlenë Bajinderi, po jënë tërhiqet në mënyrë të plotë, sa e do të nënkupton të ndryshim të тплот едет кушнетутес. Муслију додаде дека сега е добар момент политичките лидери да седнат и да разговараат за постигнување консензус за остранување на 20% од уставот, а тоа се базира и на подготвеноста на македонските партии да дискутираат по тоа прашање. Според него, одстранувањето на 20% од уставот позитивно ќе се одрази на многу други сфери во земјава.